Од денес се распишува јавниот повик на кој што можат сите заинтересирани да аплицираат до 20 јуни. Овој проект предвидува бесплатен летен одмор за децата од семејствата кои што се корисници на социјална парична помош, од семејствата корисници на постојана парична помош, децата и младинците со пречки во развојот до 26 години, децата од семејствата корисници на детски додаток и на родителски додаток. Овој проект предвидува една недела бесплатен летен одмор, односно 7 дена бесплатен летен одмор, вкупно 6 полни пансиони со обезбеден превоз.